Денеска сме тука од во детското одмаралиште во Пелистер да ги посетиме дечињата кои што со години на назад, деценија и повеќе, ја спроведуваме програмата за посета на ова одмаралиште и престој во трајање од 7 дена на сите дечиња кои што ќе се пријават, односно по процена од регионите за кои што се смета дека со влијание на металургиските капацитети имаат потреба од престој на планина. Значи, ова Министерството го спроведува повеќе од деценија и оваа година во детското одмаралиште во Пелистер има повеќе од 130, скоро 140 дечиња од општина Какавадарци, односно од Возарци, понатаму од Велес и од Миладиновци, односно општина Илинден, каде што се гледа нели влијанието на другите капацитети во околината на Скопје. Значи, тие се 7 дена тука и се сите заедно. Децата од Кичево не се тука, тие ќе дојдат во друга тура, затоа што понекогаш и тешко да се координираат по голема бројка на дечиња, тоа се деца од училишна возраст, помлади и заради вработените тука во детското одмаралиште во Националниот парк. Така да е битно дека програмата не застанува и дека ова идните години ние како Министерство тоа ќе го спроведуваме.